Во општината Чешиново Блешево беше реализирана првата фаза од дератизацијата. Таа е реализирана на еден дел од вкупна предвидената површина на територијата од оваа општина. Инаку дератизацијата е извршена од страна на професионална екипа, а по задолжение и покровителство на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Оваа акција е извршена исклучиво на земјоделските површини за заштита од полскиот глушец. На третираните површини во првите 2-3 дена се забранува испаша на секаков вид на добиток, бидејќи во спротивно може да дојде до труење на истите, како и појава на смртност. Инаку од општината истакнуваат дека се обврзуваат собствениците на земјоделските површини после 5 до 7 дена од самото третирање, секојдневно да ги контролираат своите земјоделски површини и умрените полски глувци задолжително да се затрупуваат во земја, за да не представуваат храна за останатите животни птици, домашни и диви, со цел да не се затрујат истите.